Денес имаме честа да направиме промоција на книгата Реторика, историски современи аспекти од група автори. Книгата е навистина еден сеопфатен и целосен увид во реториката како наука за преседништвото, значи може да се чита и како еден учебник, но од друга страна е и практичен прирачник со тоа што може да биде третиран и како прирачник, како упатство за сите они што се интересираат за јавен настап, јавно говорништво и беседништво. Во секој случај, појавувањето на оваа книга на македонската академска сцена е убав настан и се надам дека денеска убаво ќе го честуваме. Колку политичарите читаат ваква литература и колку вистински имаат за работа? Па би требало да читаат, не знам колку читаат, но би требало да читаат и тоа не само заради ораторските способности и вештини, туку заради тој еден увид што особено оваа книга го дава за кој често се заборава за поврзаноста помеѓу етичкото и политичкото. Тоест дека од секогаш реториката била поврзана со тој етос, со етичката димензија. Значи целта на реториката, на јавното говорништво не е само да се победи во дебатата или во дискусијата, него да се дојде до вистината, што денеска помалку е подзаборавано во политичкиот дискурс. Па по промоцијата на книгата Реторика што беше пред две недели во Скопје, доаѓам овде на Универзитетот Гоце Делчев. Додадеме признание на нашите двајца помлади колеги кои се овде професори. Од друга страна, да го истакнеме значењето на Штип како, иако најмлад универзитет, брзо растечки, кои заслужува помладите колеги да имаат многу повеќе вакви промоции и нивна афирмација. Значи, книгата Реторика е наменета не само за студентите, наменета е за вас новинарите, за политичарите, за пошироката јавност, кои веруваат дека добриот збор, вистински скажаниот збор, може многу пати да биде влезница и онаму каде што не секогаш сте добре дојдени.